Боксерската федерација на Македонија ги објави резултатите од одржаното прво екипно коло од Првенството на Македонија, кое се одржа во Штип. Во сениорска конкуренција најдобри беа боксерите на Чаир со седум освоени бодови, пред Пинк Пантер и Аперкат со по четири бодови. Во конкуренција на младинци најдобри беа боксерите на Пинк Пантер и на Баргала, кои освоија по 13 бодови, пред Чаир со девет, АС со шест и така натаму. Раководството на Боксерската федерација на Македонија, според новопоставената регулатива, финансиски ќе ги помага сите клубови чии боксери се појавиле на рингот, а ќе користат и други бенефиции. Претседателот Игор Златков ја нагласува поддршката и несебичната помош од штипјаните Благој Донев како негов заменик и Илија Младеновски како потпретседател во регионалната боксерска лига, а и селекторот Петар Челинов е од Штип. Мислам дека ќе биде доживотен селектор, затоа што на неколку состаноци веќе тоа го дискутираме. Негова животна желба е да има турнир кој што ќе биде со неговото име. Тоа ќе му биде исполнето. До крајот на оваа година, како што реков, секоја втора недела ќе има бокс ширум државата. Само ќе биде проблем, односно момент на одлука во кои градови ќе биде. Најчесто тоа ќе биде Штип, потоа е Скопје, натаму ќе биде или Куманово или Радовиш. Поради тивкиот бојкот на македонските судии за првенството во Штип беа ангажирани судии од Србија кои добро си ја извршија својата работа.